Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Сообраќајната некултура е еден од главните проблеми во нашата држава. Сепак, за тоа сме виновни самите ние. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн ги запраша македонците дали ги почитуваат сообраќајните знаци и дали носат зимска опрема. Кога е во прашање безбедноста на луѓето, нема дилеми. Таа е најбитна. Сообраќајот е најчесто местото каде што се случуваат несреќи. Дали нашите сограѓани ги почитуваат правилата кои се поставени во овој сектор? Носат ли зимска опрема и почитуваат ли сообраќајни знаци? Казните се огромни. Да, имаме, мислам дека 15 евра казната. Не знам, не ме интересира зашто немам возило. Немам ни точак зашто сум невработен, немам пари да купам ни точак, ни возило, ништо. Сигурно преку 200 евра е казната. Казната е голема, а ние уште не можеме да стигнеме до добро возило, за да имаме се внатре. Имам зимска, меѓутоа казната, но по новата не знам колко е. Мислам дека беше околу 500 евра. Тој што си е свесен, браво. Заштитувајќи ги другите во сообраќајот, се заштитуваме себе си. Затоа, редно е веќе сите да бидеме свесни дека правилата во сообраќајот се за наше добро. Ајде да ги провериме. Зимската опрема, гумите и така натаму. Задолжително.